Создавањето на Асумска Македонија во рамките на Федералната Југословенска држава не го решила целосно македонското прашање. Македонија добила државност само на еден дел од етногеографската територија. По известно време, ваквиот развој на настаните создал поголемо незадоволство кај еден дел од македонската интелигенција и поголем дел од македонската средношколска младина. За известно време започнале да се создаваат нелегални македонски организации кои што започнале да се борат против уставниот поредок на тогашната југословенска држава. Овие нелегални организации најчесто како свое име го земале името ВМРО, што го поврзувале со континуитетот на македонските револуционерни борби од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Главната парола на сите овие нелегални организации било создавање на обединета и независна македонска држава во незините етнички и географски граници според западен тип на демократија. Тоа како политичко начело било важно и било доминантно речи за сите организации со името ВМРО. Една од таквите нелегални македонски организации што го носела името ВМРО била Организацијата ВМРО на доктор Коста Терзиев и доктор Коста Тренчев. Спецификите во кои што се појавила и оваа нелегална македонска организација биле слични со другите ВМРОвски организации. Членството на организацијата на Тренчев и Терзиев може би не било многу големо, но било внимателно одбирано и организацијата била поставена на конспиративни начела. Главната цел за која што се борела оваа организација било создавањето на обединета и независна македонска држава во низините етнички и географски граници под протекторат на некоја од западните сили, во овој случај како главен сојузник ги гледале Соединетите Американски држави. Може многу да се зборува за мојот татко, кој што ги осети најтешките неправилности и суровости во својот живот, само за тоа што премногу ја сакаше својата татковина. Се запишува на еден од најпрестижните универзитети медицински во Виена. Тој тамо ја почувствувал делбата на Македонија, која многу тешко му се одразува, како и на сите студенти во тоа време. И тие почнуват нивниот непокор некако да се здружуваат во разни здруженија. Најактивни биле здруженијата на македонците во Виена, во Грац. Здруженијата претежно од них го носеле знакот, предзнакот, односно ВМРО. Тој припаѓал на крилото, на федералното крило. Нивната идеја била за независна обединета Македонија, демократска Македонија. Поради што одлучуваат да се издава и весникот Македонско сознание. Весникот е создаден со една одредена цел да европската јавност биде упознаена за тешкото време на Македонија, за неправилните делби на Македонија и така да еден е и од активните учесници во списанието. Доктор Тренчев е била и во Виена на това обединено ВМРО присутен. И Терзиев е там бил. И Иванов, они са студенти со Иванов и, и Тренчев били там. Па и Терзиев, он е малко и федералистов бил. Он затова е емигрант там, федералистов бе емигрант. Јас бе член на организацијата. Органите на прогонот и тајните служби на Федералната Југословенска држава и македонските комунистички власти набрзо ја открили и оваа организација, пошто била растурена нејзината организацијска мрежа и најголем дел од нејзиното членство било фатено и затворено. Во 1947 година се подготвувал еден голем монтиран судски процес против членовите на оваа организација. Вкупно биле уапсени некаде околу 13.000 луѓе од врвот на организацијата ВМРО на Тренчев и Терзиев. Судскиот процес требало да се одржи и се одржал од 24. до 29. март 1947 година во градот Скопје.
Тој судски процес, впрочем, како и поголемиот дел такви монтирани судски процеси, биле водени меѓу другите и од судијата Панта Марина и други некои истражители кои што биле по потекло од Македонија. Процесо во кој бевме судени се викаше ВМРовски процес на чело со доктор Константин Терзиев. Во процесо бевме 13 души. Доктор Коста Тренчев беше во обвинителниот акт трет, а јас бев осми. Овие 13 луѓе на тој судски процес во Скопје биле обвинети дека сакаат со помош на разни американски агенти да извршат отцепување на Федерална Македонија, присоединување на останатите делови од етничка Македонија кон тој дел од Македонија и создавање на некоја држава под протекторат токму на Соединетите Американски држави. Така групата на видни македонски интелектуалци, на чело со доктор Терзиев, доктор Тренчев, доктор Иванов, доктор Робев, тие сакале и направиле повелба која што ја дале во тоа време на англиската и белгиската амбасада во Скопје, во која што изразиле дека вековната борба на македонскиот народ и идеалите е била за самостојна, обединета Македонија, демократска. И со голема молба, бидејќи биле свесни дека тоа може да се оствари само со наклонноста и чувството на големите земји за праведноста на Македонија. Веќе, тоа е можда и најголемата грешка и почнуваат така наречени големите тортури. Во една ваква ситуација, навистина, на членовите на оваа група им било многу тешко да се одбранат на тој судски процес. Татко ми добива 15 години казна со тешка физичка назнака. Првото обвинување за членовите на оваа група било дека тие биле соработници на Гестапо, дека биле фашисти, дека биле терористи. Второто обвинување одело во правец на тоа дека најголемиот дел од раководството на оваа организација предводена од доктор Тренчев и доктор Терзиев биле бугараши, како што ги нарекувале. Понатаму дискредитацијата одела и во правец на тоа дека организацијата била формирана во соработка и во содејство со Ванчо Михајлов. Доктор Тренчев, ните Верховиш Михајловиш, што не е апсолутно врска се нема со тоа. Најголемиот дел од членството на ВМРО на Тренчев и Терзиев се залагале за создавање на независна македонска држава и воопшто нити контактирале, ниту го познавале Ванчо Михајлов, кој што тогаш живеел во емиграција во Италија, во Рим. Интересна и уште поенигматична работа која што фрла нов превес на таинственост врз целиот овој судски процес на групата Тренчев и Терзиев е според еден исказ, кој што исто така треба да се провери, но треба да се каже, дека во 1947 година во Солун дошла една анкетна комисија која што сакала да го испита случајот на вмешаност на некои диверзантски групи и терористички групи на САД што сакале да ја растурат Југославија како држава. Според овој исказ во Нова Македонија од 1990 година на еден од членовите на таа група и лично и Тренчев и Терзиев од страна на југословенските истражни органи биле однесени во Солун и таму дале искази на оваа анкетна комисија, но предходно биле уценети да дадат изјави онака како што им барале тајните служби со претекст дека ќе бидат ослободени од сите обвиненија. Нормално тоа не се случило. На судскиот процес во Скопје во 1947 година најголемиот дел од членовите на оваа група биле осудени на смрт со стрелање. Тоа биле доктор Коста Тренчев, доктор Коста Терзиев, доктор Васил Иванов и некои други. Голем дел од членовите на оваа група биле осудени на 15 и 20 годишни робии затвор. Тројца од нив починале во затвор. Под притисок на меѓународното мислење и на Обединетите нации
смртните пресуди на овие неколку членови на ВМРО на Тренчев и Терзиев им биле повлечени со убиството на Коста Терзиев. Тој тајната за тоа што зборувал пред таа анкетна комисија фактички ја однел во гроб. Навистина останува енигмата што се зборувало таму, што му ветили југословенските тајни служби. Веројатно од страф дека можеби тој може да каже нешто што не треба и бил екзекутиран. Сообщија на неколку од нас. Терзиев го стреля. Него извади его. Пирио смртта. Смртта чели и го ликвидира. А кога дојдеа да ни сообщат, да сообщат на Терзиев, Терзиев го напред вика, сообщија му. И го однеса смртта чели. Ние горе, на Доту Тречев, честота помилувањето, на Методи Попов, на Асен Темов, на доктор Иванов, а на мене и на поп Никола, вика, помилуван сте вие, ама презвимо на Македонија, влада на Македонија не согласува со това, с таа одлука. Ќе бараме да се поништи вашето такова. И нехи качев в собите нас не върнаа пасмурта соба со поп Никола. Тројца членови на оваа нелегална македонска организација, кои што биле судени на Скопскиот судски процес, го доживеале создавањето на независната македонска држава во 1991 година. Борис Чаракчиев од Скопје, Благој Гаштеов од Струмица и Георги Гоцев, кој што емигрирал во Бугарија. Дали организацијата ВМРО на Тренчев и Терзиев ја постигнала очекуваната масовност? Тешко е да се одговори на ова прашање, затоа што сепак скудни се податоците кои што можат да ни го откријат се тоа. Навистина, испоред сведочењата на дел од преживеаните членови, но и правејќи паралела со другите македонски организации со името ВМРО, се работи за организација со мал број на членови, поради опасноста дека можат да бидат откриени од страна југословенските комунистички власти и поради принципот на конспиративност. Сепак може да се заклучи дека оваа организација е автохтона и потекнува од територијата на тогашна Македонија. Идеите на организацијата ВМРО на Тренчев и Терзиев влечеле корени и црпеле инспирација од македонското револуционерно движење и од предилинденската ВМРО од крајот на 19. И почетокот на 20. Век. Идеалот на ВМРО бил создавање на независна и обединета македонска држава во низините етнички и географски граници. Прва тајна политичка организација во македонската држава по Втората светска војна е Демократски фронт за Македонија, Илинден 1903. Ова организација била предводена од петмина македонци од различни краишта на Македонија. Демократски фронт за Македонија создала своји организации во Скопје, Битола, Велес, Охрид, Штип и Кавадарци. Оваа организација е создадена во 1945 година. Демократски фронт за Македонија, Илинден, 1903 година, како своја политичка платформа, има создавање на самостојна, независна, обединета и демократска Македонија. Овие политички барања, всушност, представуваат политичка платформа на скоро сите македонски организации и асоциации во македонското ослободително движење во целокупниот негов историски развој. Кон крајот на 1945 година доаѓа до разоткривање на членовите на оваа организација и до апсењето на целокупното раководство на организацијата, кај кои се најдени списоци што предизвикале поширок обсек на апсењата.
Целата нечовечност на овој систем ќе се истори врседен од раководителите на оваа организација, доктор Илија Чулев од Кавадарци. Доктор Илија Чулев од 1933 година се вклучил во активностите на ВМРО Обединета, која се залагала за самостојна и обединета македонска држава, која ќе служи како обединувачка алка на балканските држави во една балканска федерација. При сослушувањето на еден од членовите на Демократскиот фронт за Македонија, Илинден, 1903 година, тоест доктор Чулев, во неговата изјава се гледаат барањата за демократизација на македонската држава, меѓу која е испратениот меморандум до Организацијата на Обединетите нации, во кој се внесени овие барања за демократизација на Македонија со помош на Соединетите Американски држави и Англија. Фактички, овие барања ќе антиципираат судбината на доктор Чулев и членовите на Демократскиот фронт на Македонија. И покрај таквите изречени ставови на раководството на организацијата Демократски фронт за Македонија и Линден 1903 година, судот е безмилосен и им се изречени казни од 5 до 25 години затвор на поголем број членови. На пример, Чулев малиот, он имаше и Чичков затвор. Чичков му умре, он умре, мачен умре, нека не лажат, он мачен умре. И другите кои умреа тука, и тие омачени умре. Доктор Илија Чулев навистина недостоинствено го завршил својот живот после долги и тешки измачувања во канцерот на затворот Идризово. Во 1950 година го така го завршил својот живот. Неговото семејство не било известено за смртта на доктор Чулев, неговите посмртни останки не биле предадени на неговото семејство. Останува сомнежот и за ампутацијата на ногата на еден од раководителите на оваа организација, Коста Хрисимов. Во низот на организации со презнакот на ВМРО кои се формираа по Втората светска војна, меѓу првите спаѓа организацијата Бунт. Историски гледано, корените на оваа повоена организација со презнакот на ВМРО беше на 30 мај 1938 година. На овој ден, благодарение на пријателството на двајца исклучителни македонски борци и дејци, Трајко Попов и Борислав Градишки, беше формирана организација која за цел си постави слободна, обединета, независна, демократска Македонија. Бунт е формиран 38 година. Тие сме ми, кои први почнавме со бунт, македонско национално движење, бунт. Мораме да се побуниме на некаков начин. Мораме да помогнеме на некој и да ни помогне некој. Ние сме нација, и затоа и носиме име македонско национално бунт, ќе се побуниме. Прво, спремаме народ, а после, ако треба, ќе го наоружаме. Движењето Бунт во предвечерието на Втората светска војна и во текот на Втората светска војна се бореше против сите асимилации кои ги доживуваше македонскиот народ од тугите окупатори. Српската, бугарската, албанската окупација во текот на Втората светска војна. Македонското национално движење Бунт, илегална организација со ВМРОвски постулати, формирана за време на српската окупација на 30 мај 1938 година од лидерот Трајко Попов од село Раштак Скопско и идеологот Борислав Градишки, студент од Скопје. Движењето Бунт
во своите постулати ги имаше ВМРовските принципи, борба за македонска национална и државна самобитност. Движението Бунт не беше класична партија, туку тоа беше еден политичко-пропаганден актив на ентузијасти, македонци, кои со својата пропаганда се спротивставуваа на великосрпската асимилација на македонскиот народ, се разбира во континуитет и против бугарската асимилација, се разбира во крајен континуитет и борба, се разбира вербална, против југословенското решавање на македонското прашање. По завршувањето на Втората светска војна и формирањето на Демократска република Македонија во рамките на Федерална Југославија, организацијата Бунт, како и други организации од овој ВМРовски тип, односно со ВМРовска провиниенција, не беа задоволни најпрво од решавањето, парцијалното решение на македонското прашање и второ од недемократската власт и методи на комунистите кои беа спроведувани во овие први повоени години. Затоа организацијата Бунт ја продолжи својата национална мисија – борба за обединета, независна македонска држава од западен демократски тип. Ваквата нивна дејност се разбира дека се косеше со еднопартиската комунистичка власт и со пројугословенската струја во македонската политичка сцена. Затоа, како и против бројни други групи и организации, и против ова организација беше спроведен терор, апсење и затворање. Македонците требаше да измислат контрареволуција. А што да пеше најлесно се измисли контрареволуција? Па тие што не ја сакат Југославија. А кои се тие? Па тие се ВМРовците, не ја сакат Југославија. Е сега, тие сакат самостојна Македонија, ама тоа не е многу, многу привлечно да се шири пропагандата дека македонците ги затварат, дека сакат самостојна Македонија. Па и во Уставот пишуваше дека народот има право на определување и отцепување. А од друга страна, бараме отцепување, нас не стрелаат. И сега, и затоа морава да ни импотират ненародни етикети, дека ние сме сакале самостојна Македонија на Ванчо Михајлов, и тој мотив беше, дури во затворот едно време, ни забрануваа да кажеме дека сме судени за ВМРО, него не тепава жестоко и не терава да ко ќе не праша да се представуваме дека сме судени за ВМ, сме судени за Ванчо Михајлов. Не мога да тоа е нонсенс, да бидеме илјадници души судени во името на некој си. Па дури да бил и со звезда на чело, тоа не може да биде, не може да биде една реалност. Оти ја кои беа као бугарофенди и десарбомани, бетме предизвикани. Например, еден овој учител од Скопска Црна Гора му вика најфтима: «Ја ти не бе, што се лазеш, бре? Ти си Србин, бре. Црна Гора су Срби су». Па док му вика: «А бе, Бугари је, бре. Си знаеш што си Бугари? Дедо ти, татко ти, ја биде Бугари». Не, ја сум свестен да не сум ни едното, ни другото. Ја сум македонец, имам свој јазик, имам своја држава, своје име и така натаму. Припадниците на организацијата Бунт во втората светска војна, во која главен лидер беше Трајко Попов, потоа Борислав Градишки, неговиот брат Милорад Градишки, потоа постариот брат на Попов. Во рамките на оваа група исто така најмлад беше како 16 годишен младинец во текот на војната, кон оваа група се приклучува и Евтим Гашев, кој за наша стрејка го напиша неговото мемуарско дело «Нашата кауза», во кое дело можеме да се сретнеме со галерија на личности осудени за идејата на ВМРО, личности осудени за Ванчо Михајловизам, за други криминални дела. Значи, добиваме на вистинска лепеза на сето она што се случувало во Идризово, особено за припадниците на ВМРО кои биле ставени на посебен режим. Тука влегоа и една група од турското малцинство, една група припадници на турците. Исто така имаше и 5 германци кои подоцна ги судија како терористи. Но во склопот на оваа група, значи, беа припадници кои покрај
Македонското национално прашање го поставува прашањето на демократско преуредување на државата и се спротиставува на насилното оземање на приватната собственост. А во ова категорија секако турците беа една од најзагрозените категории по Втората светска војна, кои беа изложени и на религиски, но и на ваков притисок како приватни собственици. На 19. јануари оваа година во салата на Поштенскиот дом во Скопје започна судењето на група припадници од шпионско-терористичката организација Јуџел, основана по директивите на турскиот конзул во Скопје Емин Вефа Герче. Окружниот суд за Скопје, председател Панта Марина и членови Ремзи Исмаил и Мемет Шакир. Кога доби збор, јавниот обвинител Благое Поповски во својот обвинителен акт, меѓу другото, рече: Процесот против овие турски интелектуалци бил проследен и со казнување и репресија врз поголем број турско население во Македонија, чии имоти биле конфискувани. Овие случувања делувале како шок врз турското население, кое набргу ќе побара излез во миграциите. Од кога Народниот суд ја утврди материјалната вистина, ги донесе следните пресуди. Обвинетите Шуаиб Азис, Алија Абдураман и Назми Умер Јакуб на казна смрт со застрелување. Фета Сулейман Пашич на казна лишување од слобода во трајање од 15 години. Присатниот народ одушевено ја поздрави пресудата на Народниот суд. Трајко Попов беше идеолог, беше еден голем ентузијаст, беше еден револуционер, познат не само од скопското село Раштак, каде он беше и креатор на играрната група Раштак, која македонската традиција и македонскиот фолклор го пренасаа низ Европа, но Трајко беше трибун за скопска околија и пошироко. Трајко Попов беше многу, многу популарен, имаше голем авторитет. По рамките, значи, оваа група беше првата група која беше судена во повојна Македонија во рамките на Југославија. Нивното судење беа уапсени уште од мај 1945 година, значи прва група која беше апсена, и потоа следеше еден долг притвор и судскиот процес во 1946 година. Во таа конотација нас не исправија пред Народниот суд, се разбира организирано како што тоа е, како што е ред, со транспаренти, со пароли, смрт на ВМРО, смрт на народни непријатели, смрт на ВМРОвците. Не ме исплашива многу тие викачите. Викачи секогаш имал и има. Значи, во овие судници била направена специјална режија, била донесена публика со специјални навивачи организирани од партискиот агитпрот, кој требало, додека се врши судењето, додека ги испрашуваат луѓето, додека доаѓаат лажни сведоци и монтираат работи за кои никогаш не слушнале, толпата требало да вика смрт на предавниците, смрт на фашистите. Тоа била целата таа режија во која се распалувала една толпа за да бара смрт на оние кои ни криви ни должни биле судени, зашто ја сакале својата татковина. Ние на суд, гордо, достоинствено, истопручени, фанатизирани, се државме и кажавме вистината. Но не бева задоволни од вистината. Барава да ги потврдиме исказите дадени во група. Не ги потврдуваме. Като ја вземеме на сила, само подписот беше наш. И бидејќи, ова малко фалба нека искочи, кога Панта Марина, пресател на судот, ми рече, па вика, вие викате дека ве тепале, нашата народна власт не бие. А јас со својот неконтролиран фанатизам реков, вашата власт убива. Обвинителот го прошири обвинението против мене, оти су ја навредил свештената институција, се мисли на ОЗНА, родена во виорот на револуцијата. Од името на народот, Окружниот народен суд во град Скопје во кривичното дело број 32/46 против 11 обвинети за дело од законот за кривичните дела против народот и државата донесува пресуда.
Обвинетиот Евтим Благоев Гашев, роден и живее во Скопје, стар 20 години, македонец. Властите се безмилосни со припадниците на оваа група. Трајко Попов е осуден на смрт. Борислав Градишки на 20 години затвор. Неговиот брат Милорад на 12 години затвор. Исто така на долгогодишни казни се осудени и други припадници на оваа организација. Одлежа 12 години, од кои половината во изолација. Било сама, било круглупна изолација. У Идризово беше преселена удба. Таму удбашките офицери бева и продолжуваше со години изследувањето на ВМРО-ците со истата тортура која се спроведуваше овде, во оваа куќа. Тогаш луѓето ги убивала, тогаш со четврти кат е фрлен Григор Чулев, тогаш и имрен од тортури и Вецко Стаматовски гимназист, и Чулев Скопски гимназист, и Благој Велковски Скопски гимназист, и учителот Кирил Сивевски, и Митко Пеев, све се тоа судени за чиста македонска идеја, што и гробовите може не им се знаат. Покрај Дризово се разбира тие биле одведувани во другите градилишта и логори, како што бил Добој, градилиштата на Земун, на Нови Белград и така натаму, каде сите затвореници ги одработувале своите затворски денови. Бевме пратени на 500 души повеќето ВМРО-ци, пратени во Добој, да кршиме камен, за да се прави автопатот Братство и Единство. Појавикам, што Братство и Единство не го прави Аскоеци, по тоа е лифни автопат. Во Добои работевме голи и боси, со налани. Работевме на минус 20 степени, снег до појас, а бидејќи мен малечок, работевме под рефлектори, до 12 сат на полнот, дури не се наполнат 100 вагони кршен камен. Имаше случаи, не врзува за електричните столбови, зимно време, и кога се разбудевме, на главата по една педа снег. Тоа беше најхуманото општество. Така не наградува за македонскиот сепаратизам. Системот на испитување беше руски систем. Стоење, неспање, нејадење, жеден, леп и така натак. Тоа беше се. И чутек. А не ми е грба с грба. Јас сум тепан со стап толкав, со кој се носи 200 кила, 40 души треба да го носат. 200 кила казано. И тоа е каква манджа. Тоа е мамалига. Така е викавме мамалига, пенкарно брашно, замешано, како на свиња. И ни дава зелка сушена. Но во след од нова репресија, исто така може да се каже дека може би најтрагична е личноста на Трајко Попов и кој со својот морал и со својата храброст останал запишан, запомнат од своите другари, а таков треба да го помни и македонската историја. Лидерот на бунт Трајко Попов бил осуден на смрт. Неговата смртна казна била извршена некаде надвор од Скопје на 19 август 1946 година. Јако Трајко Попов и не сакаше да подпише молба за помилување. За два дена во тоа време на диктатура на пролетариатот се собрава селаните спонтанно, собрава 3000 подписи за да не се стрела Трајко Попов. Напротив, луѓето ги дава подписи да му поможе на Трајко Попов, али тоа уште повеќе му ја отожна. Трајко Попов дори викаше и пред судењето на нас, имаме можност да контактираме на неколку минути. Спасувајте се вие, све товарите на мене. Не, рековме. Секој својот дел да си го понесе на одговорност. И така дојде одговорот од Белград, судината наша се решаваше у Белград. Затоа и не ја сакавме Југославија. Не се решаваше у Македонија. Требаше помилување да даде Белград. Кој ќе ми даде помилување? Не ги именувам сега луѓето горе. А Трајко се одби полбата и огледаме како сега се враќа од управата, од дворот, беше голем комуникативен, се гледаше, беше радосен, се викаме, сигурно е помилуван Трајко. И кога ние гледаме од таа смртничката соба, го
го изнасаат и го носат во карцери, каде он седи во карцер ден-два и оттамо го носат на стрелање. Вечерта му дават последно предсмртно видување. Ова е автентично, затоа и братот на Трајко Попов, Никола Попов, е суден во нашиот процес на 8 години и бевме в тој момент заедно во иста соба, кога беше и тој на видување, на предсмртно видување со својот брат Грозно. И плаче фамилијата Кубат Коси. Трајко Попов вика, престанете да плачете, оти ќе го прекинам видувањето и ќе ви биде жал што вака ќе се разделиме. И јадници гинеле за Македонија вечери Трајко Попов. Ќе падне за Македонија. Беа присудни утвашите да слушат како ќе коленичи Трајко Попов. Трајко Попов со окренати раце отиде на губилиште. И денес не му се знае гробот на Трајко Попов. И денес никој не го спомнува Трајко Попов. Не само Трајко Попов. И јадници во Идризово. Дел од затворскиот живот Борислав Градишки ги поминува истовремено со првиот претседател на Президиумот на АСНОМ, затворен во Идризово, Методија Андонов Ченто. Токму пред своето излегување од затворот последната вечер Ченто имал желба да се слетне со личноста на Борислав Градишки. Он беше у соба поли 9 со мене. И беше мој најдобар пријател. Во помнеците спијаме размогни Ченто, рече одивам. Отидаме таму, кај што ја умивалникот, рече, сега морам да ти кажам да ме исповест. Ја бев напълно немочен да што превземам. Темпо ме спречуваше и самиот Тито на времето мене в време во предзит. И му рекове, па да ја уште една република фали. И тоа го стои маргинално на новина запиша Македонија. Репресијата врз браќата Градишки продолжува и по нивното одлежување на казната во Идризово. Тие и понатаму биле следени под посебна шифра компанија и браќа и до распадот на Југославија не поседувале пасош, односно властите не им издавале пасош. После 12 години од затвор, јас немам работа. Одам на едно место, не ме примат, одам на друго место. Неодамна имав една средба со Градишки и го прашав. Што ве држеше да издржите толку години затвор, невино осудени, со имплементација дека сте се бориле за Ванчо Михајлов, а никогаш во вашата платформа, нити глава, нити имало идеја за Ванчо Михајлов? Што размислувавте? Како го сочувавте својот дух, својот ум во тие затворски маки и малтретирања? Беше многу интересен неговиот одговор. Кажа, единствено што ме држеше во затворот беше мојата голема желба која ќе излезам да имам деца, да имам пород, да оставам наследство. Значи, така ме изненади неговиот одговор. Покрај Болеслав во истиот процес беше суден и неговиот брат Милорад, 12 години затвор, од кој ги одлежал 9 години во затвор. За време на нивниот затворски живот биле изложени на невидена тортура. Дури во еден период, бидејќи како штаб на реакцијата, биле исклучени, значи во посебен затворски режим, ги терале да газат на искршени шишиња. Значи невидени маки преживеале. Лидерот на бунт Трајко Попов бил осуден на смрт. Пред да биде врз него извршена смртната пресуда, врз него се изживували следниците во затворот, а пред се директорот на затворот Орлов. Целиот измачен претепан можеле да го видат неговите другари кога слегувале во двориштето, кога гледале на прозорот во смртната соба. Исто така, врз нив во сите овие кои го чекале стрелањето да го видат на својот другар, Трајко Попов, секоја вечер ги изнесувале од затворот и ги терале да копаат гробови. Значи, дека тоа се вашите гробови, а потоа повторно ги враќале назад во килијата. Тоа бил еден од вообичаените начини на психолошко изживување со затворениците, кои особено затворениците за идејата за ВМРО, за идејата за Обединета и Независна Македонија. Значи, еден метод кој перманентно се е користил врз повеќето затвореници. Интересна е средбата, последната средба на Трајко Попов со неговиот постар брат и неговиот татко, кој бил поп, но и ВМРовски припадник на ВМРО организацијата.
Наместо пред нив да ги искажи својата тага, дека се опростува животот, Трајко Попов храбро со дигната глава им држал лекција како треба да се умре. Многу херои умреле за Македонија и јас ке умрам за Македонија. Тоа биле последните негови зборови. Во ниједен момент не подклекнал, нити се исплашил од смртта. И навистина, ваквите луѓе се ретки и треба да бидат забележани во македонската историја. Исконско, историско право е на еден народ и на еден човек да се бори за собствена национална држава и за собствена национална припадност. Тоа е природното право. Сакавме да имаме своја држава.